Уште три кола остануваат до крајот на првенството во третата фудбалска лига група Исток. Во недела 20 мај ќе се одигра 26-то коло. Во среда 23 мај над програмата е 27-то коло и следната недела на 27 мај ќе се одигра последното 28-то коло, пошто ќе се спушти фудбалската завеса. Екипата на Кид Го веќе одамна е со визиран вторлигашки статус и во недела ќе биде голем фаворит во прасметката со тимот на Овчеполе. Свети Николчани може би се во мала предност, бидејќи поради реконструкција на стадионот во Пекчево, Кид Го во Свети Николи ќе биде како домакин. Ова е од причина што на 30 мај на градскиот стадион во Пекчево ќе се одигра финалниот надпревар во рамките од Купот на Македонија за жени, на кој за трофеот ќе се борат екипите на Тиберио Струмица и на Драгон од Скопје. Екипата на Кижовица пак во ова коло ќе биде домакин во Ново село на тимот на Слога од Виница. Еве ги комплетните двојки за ова 26-то коло. Брегалница Голак, Рудари од 1947, Кид Го Пекчево Овчеполе и Кежовица Слоги од 1934. Слободна во ова коло ќе биде екипата на Малеш. Сите надпревари ќе се одиграат во недела, 20 мај со почеток во 16 часот и 30 минути.